Со асфалт ќе се поврзуваат делчевските села Стамер, Град и Вирче. Преку програмата за рурален развој, Општина Делчево во соработка со Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој започна со реализацијата на овој значаен проект, пред се за мештаните од овие три села. Асфалтирањето е во тек и според градежната динамика за десетина дена ќе биде поставен асфалтот на овој 3 километри и 200 метри долг локален пат. Еве тоа што го ветивме, полека доаѓа време да се оствари. Патниот правец Стамер, Град, Вирче почнува да се асфалтира. Знаете, ние неколку месеци наназад ветувавме дека ќе дојде до ова асфалтирање, од оправдани причини, проблеми временски, неможност на изведувачот на терен да ја постигне динамиката која што беше предвидена за асфалтирање, малку се доцнеше, меѓутоа, почнуваме со асфалтирање, се надеваме дека во наредните 10 дена оваа изведба ќе заврши. Финансиски средства и должина? Средствата предвидени за оваа изведба се 23 милиони 400 илјади денари, средства обезбедени од Општина Делчево и од Агенцијата за поддршка на земјоделието и руралниот развој. Реализацијата на овој крупен проект ќе биде од огромно значење за земјоделците, чии што имоти гравитираат на овој потек, со што тие повеќе нема да имаат потреба со земјоделската машина да излегуваат и да се движат по регионалниот пат, туку директно и на побрз начин ќе пристигнуваат до своите обработливи површини и до своите овошни насади, а олеснување ќе имаат и самите откупувачи на сината слива, која е најзастапена на овие простори. Прво ќе бидат скратени со 6-7 километри патот до Вирче и Град. Друго, многу побрзо ќе се стига до нивите. Пред тоа беше ушумено, не можеше ни со трактор да се мине, сега фала Богу, дури комби, камиони може да дојдат до нивите. Тука повеќе е со слива посадено, камионите директно на нивите веќе може да дојдат да се земаат сливите и тоа, фала Богу дека е добро за селото и за Вирче и за Град. Општина Делчево и оваа година преку програмата за рурален развој ќе реализира крупни проекти со вкупна вредност од над 22 милиони денари. Оваа година имаме добиено проекти по две мерки. По едната е асфалтирање на патниот правец Очипала, од село Очипала према Драмче. Тоа е негде околу 2 километри и 600 метри, висината на средствата околу 15 милиони денари. Втората мерка ни се улици во Звегорска река, висината на средствата е приближно 7 милиони денари. Деновиве се одвиваат градежните активности на патниот правец село Град, село Вирче, а за неколку дена ќе започне асфалтирањето на потегот село Град, село Стамер.